Около то я няма. Том човек крив за тоа. Ага, значи некој не пријави. Он е известен артист, музичар во Македонија. Штруфови, тор ден влогирање од Бургас, спремени ние. Спремени. Спремени, спремни за на плажа. Спремна за плажа. Спремни за на плажа у фу, искачаме пред хотелот, колата ја няма. Няма колата. И кво да правиме, не знаеме дали е открадната, шо би рекле бугарци, или пајак служба ја трено. И се јавивме у пајак, испадна дека пајакот е. Тоа. Возбудлив тор влог. Идеме у пајак служба да си ја земеме колата и идеме на морето. Тука се ставиш цензура. Цензура. Том че е крив за тоа. Кој е крив Том? Ти си крив за тоа. Таму ли се паркира? Онде ли се паркира? Еми имаше свадба во хотела, бе, братле. Еми мене гајле. И нямаше каде. Тук имаше комбе, други не, коли паркирани. Не, лоша фризура, да, брат, видим. А? Спијање. Топски си, бе. Видија мојата каква. Не, тоа да е добро. Го чекаме таксито и да идеме у пајак служба. Ај, пизду, мате! Нервозен сум, место сеја, опа, место сеја да се бачкав у море, чекаме ова, ќе идеме у пајак. Да се бачкаш, знаеш, да работиш у море, кажа. Па работам у море. Шо работам? Па, си работам, си пливам, саѓе. Брајан е нешто многу нервозен. Не прочитува знаци, не прочитува прописи, значи... Ти ми налец, ти вам разбишла. Кој? Се дружиме со... Каа, ти кажа? Криминалци, да. И лјуцум ти. Да, не знам што криминалци веќе да се дружим. Лјуцум. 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 Не, ова не знам што да прави вчера, брат. Не, не ти го просто. Чао. Сам ти е сидо. Чао. Видите кај беше колата паркирано. Кингот. Све беше фул. Натаму. И колата ја паркиравме овде. Един и знак. Е овој. Ово е знак дека ти имаш предимство, кој што знам. Колата веќе овде паркирана. Еве го и таксито. Не знам што е работата од кога знакот за предимство стана знак за забрането паркирање. Ма добро, ние не паркиравме овде, ние паркиравме ваму. Е, тука паркиравме. Пизду! Ајде да видиме до која пак служба дека има лепоет. Извинјавајте, до која пајак служба треба, која адреса? Зборище 90. Мерси. Зборище 90. Ајде, иде. Стигна таксито. Опа. Здраво. Од Зборище 90. Супер. Кафме пајак службата. Добар ден. Имаме тук кола една. СК. Да, да, 20. О, да. БМВ. Да, БМВ. 28. Пред забранителен пътен знак е била колата ви, затова е тук. 55 и 20 имате такса репатрация. 20 лева имате фиш за самото нарушение. И тъй като колата ви е тук от 9 и 20. И е по сигнал. И е по сигнал вдигната. Казваме ви, че колата ви е вдигната по сигнал. Сега. Ага, значи некој не пријавил. Такса репатрација. Моля? Некој не пријавил за колата. Да. Ме некој се обадил за ваша кола. Замисли од хотелот. Дека сме од Скопски таблички. Да, некој се обадил за ваша кола да е дигнат. Еве, добре. Така, 50-20 репатрација, 20 лева фиш за самото нарушение и 4 лева паркинг имате. Общата ви сума е 79,20 или 4 водача на автомобила. Само морам да идам во колата ми е колата ми е колата. Лично така. Влезте, няма проблем. Хајде. Са бели 9:20. Под каде? Аха. Опа. Чекай, да вземам, да. Ева количката. Шајзе. Мора лична карта и за казна. Ајде бабо. Лапа и казна в Бугарија. Тоа е што да се прави. Ајде Тумски, давај. Имаш си пари. Милионери ќе не се бо... Давај ги на сирички. Дигравај ти. Давај. Бръкни по дълбоко. Имаш пари. Номер едно си ти, 4, 5, 6, ти си добър шеф. 79.
Имаш ли парички, даваш ги на всички. Имаш ли парички, ходиш по женички. Дашко ли бях с униформата, щях да става на... Он е известен артист, музичар в Македония. Пишем? Да. Ние сме менеджери. Племеница, жена в Македония. Да. Стварно. Не можеме менеджерот да го однесеме на плажа. Немаме кола. Да. Тој сме менеджерот, артистот. Домислав. Извинјавај. Стаменковски, Тофиловски. Само у Бугарија да се ја не во казна, мислам. Лако од земјиве кај што се бува. Србија, едно 2-3 се казни. Австрија имам две казни. Германија е една казна. Зашто имаш Австрија? Бранимо Германија, три. Холандија. Само во Бугарија сам немал казна до сега. Че е уже оваја со скопските обичаја. Добро. Си. Може да... Да, може да идваме, така, готово, това е това. Окей. А можеме ли? Чо? Да се вежам у кола. Да, само да падете, аз имам. Го вземавме колата, айде! Айде! Бројан, го вземавме колата! Айде! Узели смо бембару, бе! Айде! Го вземавме колата! Беше седмина. Даваш ги на всички! Даваш ги на всички! Отидваме на морето, бе! Айде! Пичове, стигнавме за први пат на морето стигнавме. Од кога сме во да, само работи, работи. Конечно. Ајде се атомски. Конечно заслужен одмор. Што? Што прават тука? Може Кенија. Да, Кенија едната. Леле кревот. Нема врска. Идеме прв пат да го видиме морето. Ајде. Ајде. Да се олабавиме малку од пајак службата, идеме во морето. Штрумфови. Тоа е тоа, завршува и овој ден. Бевме на пајак, бевме на плажа, пробавме морето, Черното море. Черно море, много е добре. И сега си идваме, јас да монтирам видео, другите да си одморат. И тоа е тоа. Ајде, чао, пизду матер. Лайк, шер, сабскрајб. Сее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 е